На 27 јуни 1991 година започна десетдневната војна за независност на Република Словенија, во која територијалната одбрана на Словенија ја принуди Југословенската народна армија да се повлече од територијата на оваа дотогашна република на СФРЈ. Тоа беше и почеток на крвавиот распад на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, од која беше дел и Република Македонија. Десетдневната војна или Словенечката војна за независност беше воен конфликт меѓу територијалната одбрана на Република Словенија и ЈНА во 1991, откако Словенија прогласи независност од тогашната СФРЈ. На 25 јуни 1991 година, парламентите во Словенија и Хрватска донесоа одлуки за прогласување на независност. Два дена подоцна, единици на Југословенската народна армија излегоа од касарните и тргнаа кон граничните премини на територијата во Словенија. Така почна војната меѓу припадниците на ЈНА и силите на Словенечката територијална одбрана. Војната траеше 10 дена, а на почетокот на јули, претседателството на тогашна СФРЈ, кое беше под силно влијание на Слободан Милошевиќ, донесе одлука за повлекување на ЈНА од Словенија.